Околу 120 виничани ги засукаа ракавите и сами се погрижија за реконструкција на спортското игралиште во ромското маало, но и целосно го исчистија просторот во близина на истото. Сите ние се грижиме за состојбата на нашето здравје. Треба да знаеме и да бидеме свесни дека таквите места, како што се случајот со игралиштето, треба да го негуваме и одржаваме. Ова акција е само дел, чекор да покажеме колку сме потребни едни на друг. Акцијата траеше два дена и беше дел од кампањата „Мрдни со прст“, насловена како „Чист простор за здрави луѓе“. Првиот ден се однесуваше на расчистување на теренот, отстранување на оштетената мрежа и поставување на нова, поставување на шипки на постоечките стативи, фарбање на стативите и бележење на фудбалскиот терен. Вториот ден беше организиран фудбалски турнир помеѓу пет мали репрезентации, а по завршување на турнирот присутните граѓани го чистеа насобраниот отпад околу и во игралиштето. Акцијата „Чист простор за здрави луѓе“ докажа дека преку дружба и забава може да се постигнат повисоки цели, кои се за општо добро на сите граѓани. Сакале да изразиме особена благодарност за граѓаните на општина Виница, кои придонесоа кон успешност на оваа акција и покажаа дека соработката со институциите е возможна и дека со желба, ентузијазам и проактивност може да се случи промената што сакаме да ја видиме. Оваа акција беше поддржана од страна на невладината КХАМ од Делчево во рамки на иницијативата „Мрдни со прст“ заедно со Ромската советодавна група Виница и има за цел да ја подигне јавната свест за различните можности кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи за придонес кон специфични активности во рамки на заедницата во кои граѓаните можат да се вклучат индивидуално, но и колективно.